Од Тетово до Призрен за 40-ина минути. Се претпоставува дека толку време би било потребно доколку се изгради пат кој ќе ги поврзува двата градови преку Шар планина. Градоначалничката на Тетово Теута Арифи вели дека оваа идеја е сѐ уште во фаза на физибилити студија. За неа ваквото поврзување на Македонија и Косово би било од големо значење за двете земји. Овој пат е во фаза на студија, на физибилити студија. И помалку зависи од општините, но секако дека ние како општина Тетово сме особено заинтересирани овој проект да биде успешен. Ќе дадеме максимална ангажираност во однос, ако некаде поминува нашиот глас, во однос на мобилизација и на меѓународни фондови, затоа што мислиме дека овој пат има инфраструктурно значење за односите меѓу двете држави и не е пат кој само поврзува две општини. Арифи имаше средба со претседателот на Асоцијацијата на косовските општини и претставници на општините од пограничниот регион. Со нив разговараа за можностите за соработка и реализација на заеднички проекти. Даваме голем приоритет на регионалната соработка во пограничните зони, секогаш во духот или во европскиот дух на можностите за соработка на граѓаните од сите можни страни на границите. Апсолутно дека ќе дадеме приоритет на развојот на заедничките проекти, мобилизирањето на меѓународните фондови за олеснување на животот на граѓаните и секако приоритет ќе ни биде институционализирање на нашата соработка за подобра искористеност на ИПА фондовите кои се предвидуваат за погранична соработка. Да изградиме заеднички проекти кои ќе се во интерес на факторот граѓанин. Ова е прва средба и имавме можност да се информираме од претседателката дека таа има објектива за просперитет на соработката со овој дел на границата. И да видиме кои се заедничките проекти, во кои проекти ќе партиципираме заеднички, значи ќе конкурираме заеднички на ИПА фондови и така понатаму, кои ги имаат приоритет за да соработуваат и меѓудржавните општини. Оваа средба на општина Тетово е во склад на соработката со општините на Македонија, со соработката со општина Велес. По средбата беше нагласено дека треба да се даде приоритет на регионалната соработка во пограничните зони и сето тоа во интерес на граѓаните на двете земји.